Во моментот, 566 слободни места за работа има во источните центри за вработување. Од нив, 7 слободни места се во Општина Берово, 79 во Делчево, 80 слободни места во Кочани, 85 во Виница, 104 во Пробиштип и најмногу слободни места има во Општина Штип и тоа 211. Работодавачите најмногу бараат лица за работа како продавач, шивач на текстил, работници за едноставни работи на производствена линија, хигиеничари и мајстори. Според статистиката на Агенцијата за вработување, најмногу од невработените во источниот регион се мажи и тоа дури 65% од невработените. Први на листата по невработеност се мажите од Кочани и Штип, и тоа во Кочани имаме 2008 невработени мажи. Дека жените се повредни и се повеќе прифаќаат работа, за да може да обстане финансиски семејството, покажува и оваа статистика на центрите.